Здраво, јас сум Стефан Митик и поминав еден ден во дигитална детоксикација. Овој ден се разликуваше од моите вообичаени по многу работи. Не само поради тоа што немав никаква допредна точка со технологија тој ден, односно не бе присетен на интернет, не гледав телевизија, не слушав радио, туку поради тоа што можев за еден ден да го сменам фокусот на тоа што вообичаено го правам и да дозволам моментот да ги создавам настаните наместо јас да бидам одговорен за нив. Можев да уживам и да бидам поприсутен во текот на денот. Моите родители решија за време на викенд да направиме мало патување низ неколку места во државата, па затоа решив токму тогаш да го направам овој детоксикацијски ден. Нешто што најмногу ме расстроуваше тој ден беше тоа што не можев да онлайн да комуницирам со пријателите, односно не можев да ги правам тие постојани разговори, пратење на фотографии, на видеа, на мимови, на статии. Меѓутоа тоа што го сфатив е дека најзначајно е кога ќе можеш да се јавиш на некој, кога можеш да го чуеш гласот на тој што ти е близок и да договориш дружба на тој начин. Затоа што комуникацијата лице в лице не може да се спореди со која било друга, бидејќи се чувствува близкост кога соговорникот е пред тебе, кога е близо до тебе. Откако помина 24 часа, јас прво нешто што направив беше што го уклучив интернетот и почнав да ги листам сите известувања кои што ми стигнаа од работите кои што сум ги пропуштил претходниот ден. Тоа беа известувања од социјалните мрежи, од видео платформата TED, од New York Times, меѓутоа и пораки од на WhatsApp од колегите на факултет. И додека ги читав тие поради, сватив дека моето време на интернет е поделено на два начина. Време поминато на работа, на работа на гражбани на обврски и време поминато за забава. Забавата вклучува читање на интернет на електронски книги, на гледање на филмови и серии, гледање на различни информативни видеа, читање на вести и новости и слично. И сега клучот тука е да се направи еден совршен баланс, односно рамнотежа помеѓу тие две работи, да нема ни премногу ни премалку од работа, ни премногу ни премалку од забава. Почувствувам плага изолираност додека го правих овој детоксикацијски ден, затоа што бев единствениот човек во средината кој што не беше со погледот вперед во телефонот и со главата надолу. Но значајно е што тоа си има своја убавина, затоа што на овој начин, додека немаш технологија при рака, можеш да се посветиш на работите, што се случуваат во текот на денот и да бидеш поприсутен во моментот. Односно да ги градиш меѓу човечките односи и да уживаш на најдостојен начин, кажам. Тоа што го научив од овој ден е дека никогаш не треба да правиме по-долготрајни планови, затоа што тие може да не се остварат во рок од една минута. Најважно е да бидеме присутни тука и сега во моментот и да овозможиме моментот да диктира нашата иднина. И сватив дека правење на ваков ден на детоксикација од дигиталната сфера не е невозможно и препорачувам сите да го пробаат барем еднаш. А ако толку им се допаѓа, може да стане и месечна, ако не и неделна навика.